граду какашику лите, у градски дичема се спрема. Унутра ситни криминалци, мутни странци, хаойци и индианци. Па таму кои изгубени германци, еси уште двајца, бевме панобранци. Бевме панобранци. На шанко служи плава тетгица, со фризура ала локица. Муши било те газда, бивши боксер, а го викат мали ќокица. Место во е жива брука, рече, ајде ги дла, шо мајка бара штука. И од радост и од мука, синко, тука стално ке се пуха. Тука стално ке се пуха. Да влезат сите спомени и ова лудо место да се замени. Цепај си, не барај среќа док си мал. Рамбан како наше Скопје. Никде нема таков град. Цепај си, не барај среќа док си мал. За твојот чекор без гнездо ке ги тежи. А она иде контра, само хейта, мене уге, кожа ми сежи. Јас тука имам топло сонце и ветер, што ме гали и ме теши. Длабоки корени, ко густи мрежи, близки луге и надежи. Сите спомени и ова лудо место да се замени. Цепај си, не барај среќа док си мал. Сите. Ако може малку внимание, мислам тука сме за сериозна работа. Дзов прави промоција на својата нова книга. Никој не ме рецка 2%, нема врска, ја ќе продолжам. Фала, фала. Многу народ се собра. Тоа го вика и мојот лик у Торонто Експрес, Божо Вампир. И ова е едино место, односно едини човек кој прави промоција на книга, а може да собере народ као да прави електрични оргазам концерт. Мислам дека следната промоција ќе ја прави Борис Трајковски, а потајно се надева дека по таа книга ќе ја прави на градски стадион. Со тоа што ќе му давам сега еден совет, да направи влезници со консумација таму да има. Инаку, стварно не се спремав за овој настан, комплетно неспремен дојдов, се надевав дека нешто ќе ми текне у последен момент и ќе ме спаси. Зашто за Дзов можам да зборувам многу,
ми пушти една порука од Сабајле на која вика кажи од која се знаеме. Се знаеме 100 години, иначе 100 години е синоним да се избегнат своите години, за сите да мислиме дека сме многу млади. Се знаеме стварно многу време и не се гледаме често, за жал, ама кога ќе се видиме, кога сме се разделиле вчера. Имаме многу да си кажеме, многу се смееме, се сеќаваме на старите добри времиња на Скопје и Дзофе едини модерен Марко Цепенков кој се труди да го задржи скопскиот јазик и да ги појасни сите синоними и фрази што сме ги зборувале, користиле и уште ги користиме и се надевам дека ги користиме. Пошто скопскиот жаргон полека, но сигурно замира, често можам во град да слушнам кога се запознаваат двојца, викаат: «Од кај си?» «Од Скопје». «А ти?» «И јас». Така да свакаму час за ова макотрна работа на собирање на поговорки и гатанки од Скопје. Сега би сакал да прочитам неколку, како да ги наречам, поговорки на скопскиот диалект, затоа што они ќе ве начнат да си ја купите книгата и да ја читате секогаш кога ви е тажно, за да ве насмее. Одбрав да ви прочитам од најтажниот дел, тоа е за Македонија, така вика он, ама најинтересно е кога ќе успееш на трагичните ситуации да гледаш духовито и хумористично. Па да чуеме нешто. Многу има и се осеќав како да треба да читам лектира, а секогаш препишував у средно школо, па се надевав дека ќе знам да кажам белешка за авторот и неговото дело, ама еве сега само ќе прочитам. Историска посета е кога на црвениот еписон ќе се нареди пола влада, чекајќи го заменик, помошникот на подсекретарот на асистентот на конгресменот од Пелсиванија. Инстант факултет е секој еден западно од Скопје, каде се школуваат македонските вундеркинди. Се одликува со тоа што 8 семестра може да се завршат за мање од една година. Евроинтеграција е трновит и апсолутно заебан пут, од кој пут од црвена до жута петокрака, проследен со многу криминал за кој никој никад не одговара. Заземање тврд политички став е секогаш кога клечиш четвороношки и кој стигне ти го свирнуе, а ти трпиш заради обеќањето за скора евроинтеграција. Излез од устранава ситуација најчесто се наоѓа на некој од граничните премини. Луд е без буненок е исконскиот обид на Македонија да влезе у ЕУ. Мајка Македонија, еднаш мора да се одлучиме дали е мајка или татковина. Вака сме код дете на разведени родители. На добар пут си само штом ќе пройдеш граница. Немогуча мисија е да најдеш македонско знаме у Шипковица, фискална сметка у Брвеница и кирилично име на фирма у Врапчиште. Непишани правила се едините правила што се поштујат у Македонија. Притисок на јавноста,
важи сегде у свет, освен у нашата мила Македонија. Распад система. За да се деси у Македонија, прво мора да има систем. Смеем се, а плакал бих. Безвременски хит на Оливер Мандич, кој најдобро ја сликува моменталната политичка ситуација у Македонија. Студент на Штулов универзитет. Најчесто не знае кај се наоѓа истиот. Турци. Суштества со надчовечка издржливост, кои 550 години покошавале да останат овде и на крај дигнале руки. Улагата и се кратки ногите. Ако ова е вистина, на сите политичари таквото ќе им се влече по земја. Има уште многу и стварно, мислам, сад време ќе зборам, не знам што да одберам, ама мислам дека ова ви дава доволен приказ на оно што го има во книгата, така побрзајте купете ја. И за крај сакам да кажам дека книгите на Дзов се за мене секогаш непресушен извор на инспирација. Одеднак, што се викаше Тибам Штркот, ја направивме представата Торонто Експрес. Процесот беше многу забавен, се смеевме додека ја правевме, а се смее и публиката сега. 35 пати до сега е изиграна, а се надевам дека наскоро и ПСК ќе славиме. И сега уште да ја поканам уредничката Тања да каже збор два за животот и делото на Дзов. Добро вечер. Јас сум Татјана Димовска-Атанасова, уредник на книгата Цепа и сине од Зоран Спасов Дзов. Станува збор за најновото од перото на Дзов, после книгата Джабе живиш у Скопје, Торонто Експрес, Тито мојот предпоследен херој, сите во издание на Арс Ламине, односно импринтот Попули, нова издавачка куќа. Како што знаете, сите негови изданија може да се најдат во книжарниците литература.мк, но и овде, во близина на Шанкот, каде што споменав на почетокот, може да ги најдете по специјални акцијски цени. Кога станува збор за најновата книга на Дзов Цепа и сине, оно што можам да го потенцираме, како што Торонто Експрес беше апдейт на Тибам Штркот, така Цепа и сине е апдейт на Джабе живеш у Скопје. Станува збор за еден цепенковистички речник кој што ги собира сите типични фрази, изрази, топоними, синоними и многу други ними кои што се карактеристични за нашиот менталитет и хумор, низ уникатната перспектива на авторот, каде што на еден шеговиен начин сака да предизвика некои латентни и одамна заборавени чувства, сенсу и филинзи, како што вели самиот тој. Тој значи оддава почит на скопскиот говор, на македонскиот хумор и менталитет за кој што смета дека се најболи у светот. И она што вреди да се прочита е поместено на цели 200 и кусур страници во 12 поглавја, вкупно 2000 поеми. Како заклучок на моето кусо излагање, дека ако ја преживеавте Джабе живеш у Скопје, Цепа и сине сигурно ќе ве убие од смеење. Оно што сакам исто така да го потенцирам, како и досега, средствата од продажбата на книгите на Дзов ќе се донираат во хуманитарни цели. Ве молам за еден аплоз. Благодарам. А сега да ја најавам звездата на вечерта. Сигурна сум дека сите вечерва сте дојдени овде за да го чуете Дзов, да купите некоја од неговите книги да си добиете посвета. Зоран Спасов, Дзов повели. Значи, кој идев со такси на како заборев говорот, одма да кажам. Овај, знаеш што, прво, вакако шо ве гледам, не ми изгледа дека у Македонија не се читаат книги. Уствари се читаат, ама веројатно не се купуваат, затоа што, знаеш, ке се чујам кој со некој докај си шо си, не бе вика треба да ја зеам од овој, па треба овој ми ја зема, значи све нешто се мува. И уствари, знаеш што кај потекнуе тоа. На Джабе живиш у Скопје, ми се јавува утринената Бранка, вика, еј, брат,
утепавме, рекорд срушивме. Значи готово, тоа беше драма. 400 книги се продадоа. Викам, како бе 400? 400, вика, тоа у живот не се десило. Викам, па добро, имаше 600 души, значи 200 не купиле. Ама сега нема да ме заебете, брат. Сега има камери. Сега вечер, кога ќе отидам со госпожата дома, као младенците кои си бројат пари, ја ќе си гледам кој купил книга од овде. Значи тоа ќе биде главна. Да, минимум 200. Мичо, ти ми 3 треба купиш. Многу пари имаш ти. Добро, сега да кажам нешто вака за книга ова. Стори како тргна работа, ја завршив таа Джабе живиш у Скопје и сакав да го пишам тој еден роман 2-3 години што го спремам. Ама се слушам со Тања, што беше сега уредничка, еј брат, вика, еј ова топ растори, сега вика, мора да направиш едно дебело, со многу поима и да го дигнеш хуморот уште 2 левела погоре. А викам, Тања, не можам, викам тоа, дали не е тоа на копче? Романи можам да пишувам еден месечно, ама ова не е заебанција. И напишав ја нешто таму, што знам, едно 45 страни, ги праќам и имам компромитирачко видео. Значи, ја снима Тања како ја уредува мојата книга. Значи, Тања паѓа од столче, че се смее, се гази од смење, се убива све. Вика, само немој, вика, ова да го шернуеш никад. Сега барам изим од незе, ако би го ставил вечер одма на стори. Што се однесува до жанрот, сега, нели, билборди има по градов многу. Филип, гледај тука, Филип. Големо благодарам до Филип. Зашто прв пат, што се вика во живот, книги ги има на билборди, нема само хамбургери, коли, политички партии. И ми се јавува едно типче, така, еманципиран, со виша завршено. И ми вика, еј брат, а бе, шо, книгава, за што станува збор? А бе, викам, така, ако Джабе живиш, ама малце така боља ово. А бе, вика, те гледав ја еднаш кај Јанко. И, знаеш, као ти почна да збориш за хуморот, дека македонскиот хумор имал хипербола, алегорија, метафора, све некои стилски фигури, ама ја ти кажам, брат, ја не се разбирам. Ама ти сите и поими, одредници, праиш некоја споредба, компарација, оно, вика, тоа ми е мене смешно, вика. И од сеа, а пази, а by the way, овие од литература една година ме ставаат у фикција, еднаш у нефикција, сеа Джабе живиш у нефикција, као вистина било се тоа. Нека ме ставаат у ние книги за самопомош, и ој ми вика, другар, брат, ти си у компаративна книжевност. Пошто цело време споредби правиш, вика. Самава книга има 12 поглавја, 11 ултрасмешни, едно така-така. Значи, тоа е парастос поглавје. Значи, можеш да плачеш, можеш и да се смееш, ама со грудка овдека вака. Тоа не значи, јас сум обездетен, знаете сите, дека моите две деца се горе, а другите две деца, што ги донесе невестава, се тука вечерва. Така да, сакам да кажам за ова. Доктор Метод Чепреганов даде една диагноза за македонскава нација, многу точна, а многу песимистичка. Ја сега, значи, да дам една ведра страна на целава работа, ова што се дешава у тоа четврто поглавје, што е носител на книгава за Македонија, тажно тоа да кажеме, и цело време жена ми ме кара, нема ја збориш за тоа, за херои, за јунаци, она, ама ја морам пак да се надоврзам, иначе ми кажа, прошли пут зборев 10 минути, сега ми даде 7 минути да зборам. 6, еве, ми добацуе. И сега у работа шо е, викам, ја мора да имаме херој, бе, брат. Мора да имаме некој као Робин Худ, као Јаношик, као Сандокан, као Гаврило Принцип, па на крајот на Криштата и као Солунските атентатори. Они, нели, фрлија една петарда голема тамо на Гвадалкивир. Па после, нели, влегоа по тоа тунелот, сакаа да опљачкаат банката. И сега, знаеш како, мислам, добро, имаме и ние некој херој, имаме еден што го украдовме од Србиве, крале Марко, и еден што се го измисливме и Трпео, значи немаме други. И имаме сега овие новиве што се фраери, знаеш, узори, ама што се дешава? Овие тројца од спортов, нели, рекламираат кладилници, лихварски дружинија и така натаму. Значи, они за да станат прави идоли и херои, они мора да свртат три кругчиња околу кладилница и да се кажат, се откажуваш од сатаната, се откажува. Значи, три кругчиња мора да свртат. Имаме една
добра пејачка, певаљка ли, не знам како се кажува тоа, многу добра, ама се дрогира, бе, брат. Има еден друг таков интересен фрајер голем ово, она. Има кола од 500 коња, копа асфалт по партизанска, брат. Викам, вози бе 50, бе, брат, ти си узор за млади, бе, викам, немаш така се понаша, знаеш. Е, са, ја лично си јам, ја мој херој. Ке ги именувам, значи. Тоа се, нели, ке почнам, Зоки Кардула, Ласко Джуровски, овој, да, не, мачето после. Овој Славчо, што ги црта Мерцедеси, не знам дали го знаете. Он ке нацрта Мерцедес, овие го прават као што он го нацртал. И никој не збори за него. Значи, тоа е идол. Ама, имам посебна работа, двајца не дојдоа тука, тоа ме разочара. Имам двајца луѓе што ми се херои и што ја креираат совеста на Македонија. Да. Едниот е господин Ерол Ризаов, а другиот е другарот Горан Михајловски. Значи, они еднаш неделно ме тегнат за уши, ми маваат за ушки, со мокра чорапа по глава. Значи, цело време ме враќаат у оваа реалност. Добро, да скратам тука. Требам да кажам нешто за инспирацијата, што имам ја. Пошто сите ми викаат, брат, кај наоѓаш бе ти време без ова све да пишуеш, да и посветиш време на жена ми е захтевна, и па да работиш, па ова, па она, нели? И, види, ја имам три инспирации, нели? Една инспирација ми е мојот машки син, Филип, една инспирација ми е, втора ми е мојот женски син, Камелија, и третата ми е публиката што сте вие одека. Али имам многу музи. Музи имам многу. За секоја книга имам различни музи, ама една си е константа. Тоа е заеднички содржател, а тоа е мачето. Е, сега си викам ја, дорове, муза некоја да ти биде, треба да ти е имагинарна, да не ја гледаш, да патиш по нејзе, нели да... да ја замислуеш. Ама на крај сфаќам дека е тоа така, пошто ја пишувам од 5 саат са вајле до 8 саат са вајле, она која спие. И тоа си ја замислувам ја. И она ќе стане 7:30 и ќе се издере од спална. Зав! И ако попче затварам тоа лаптопот, оп, почаршав, она праи кафе и така натаму. Значи, она ми е мене све. Буквално, да не набрајам се. Другарка, пријателка... Не можам да... Другите работи, срамотните, не смеам да ги кажам. И много ми е криво, минатиот пут у интермецо ми го украде шоуто и собра поголем аплауз од мене. Се надевам денеска, ја ќе имам поголем аплауз. Така да, сакам, не кем, она ке каже неколку збора. Благодарам. Фала, Златодина место. Дома ке разговарам. Мене ме памтите од лани, жената на писател. Ја го молев да скрати со говорот, не ме послуша. Он ме молеше да не се качам да би на него послушав и така тука компромиси си правиме двајцата. Се кажа мачето, јас немам што да кажам, а спремам говор. Освен, драго ми е што сте овој кав број добри и убави луѓе. Журка следи, таму се купуваат книги и, што е најважно, престои едно изненадување за едно саат, саат и пол. Ке ви биде објаснето, бидете тука на сцена. Изволте. Спасибо.
Председател.